8 часа 43 минути, време е за ново гостување во Македонија наутро. Наредниве неколку минути со гостинката во студиото 3 на МТВ ја промовираме новата програма на уличното списание Лице в лице. Веќе ја препознавате Климентина Илиевски во утринската програма. Добро утро, Климентина, добро дојдовте во Македонија наутро. Се гледаме по некои месеци половина, но има повторно нешто ново што сакаме да го испромовираме. Тоа е новата програма на Лице в лице. Да, неодамна ја промовиравме, иако ова е нешто што тлее веќе подолго време, меѓутоа сега на некој начин го пилотиравме она што го осмислувавме, да речеме, околу 2 години. Се вика, значи, Лице в лице Сенс, програма која што треба да ги зајакне, да ги поддржи финансиски програмите кои што се развиваат во рамките на Паблик. Зошто се одлучивме на ваков чекор? Поради тоа што согледуваме дека се менува улогата на бизнисите во општеството. Лице в лице своевремено е и социјално предпријатие, меѓутоа знаете на кој начин се распределени финансиите во рамките на списанието. Ова е нешто дополнително со кое што сакаме да ги развиеме истражувачките програми на Паблик, значи да не бидеме зависни комплетно од донаторски програми. Државата за жал исто така не вложува многу во научни истражувања, значи со ова сакаме да го поддржиме тој сегмент. Секако остануваме да работиме во сферата на социјалата, заради тоа што Паблик делува во рамките на социјална инклузија, социјално предприемаштво. Она кон што се стремиме, која што е наша цел, е градење интегративни центри со што ќе се овозможи полесен пристап до пазарот на труд на ранливите групи. Тоа се лицата со кои што ние континуирано секојдневно работиме преку уличното списание, а и преку други иницијативи кои што ги развиваат други организации, во кои што влегуваме како партнери, и ова што го согледуваме како потреба, значи интегративни центри, се должи на предходни истражувања, на согледувања од терен, на искуства од други здруженија на граѓани кои што работат со ранливи лица. И она што можеме да го видиме е дека проблемот постои од двете страни. Колку што не е подготвено лицето да биде интегрирано на пазарот на труд, толку не се подготвени и компаниите да ги вклучат овие лица. Овие интегративни центри треба да бидат врската помеѓу едните и другите. Што е она што нудиме? Тоа се нотеси, бележници и други аксесуари. Направени се 3 програми. Едната е со дела, бидејќи сакаме да ги промовираме и македонските уметници, и во иднина, ова е само почеток, значи во иднина ќе се обидуваме да вклучуваме што повеќе уметници во развојот на Сенс програмата. Значи, Ване Костуранов е првиот уметник кој што го промовираме преку Сенс програмата, а паралелно, значи, се развиени 2 програми. Едната е насочена кон родителство, тоа е тој нотес кој што вие го држите во вашите раце, и третата програма е насочена кон одржлив транспорт, односно користење на велосипедот како најодржливо транспортно средство. Значи, од една страна, материјалите од кои што се направени овие продукти е комплетно рециклирана. Не е едноставно во Македонија да направите ваков производ. Многу ни беше важно да имаме квалитетен, совршен производ пред се, која ќе го фатите во раце да видите дека е нешто квалитетно. Така изгледа, да. Тоа е првото нешто што ви го кажав кога го земавте. Да, ви благодарам. Тоа ни беше најважниот момент, а се понатака сите недостатоци кои што ги увидовме после пилотирањето ќе ги усовршуваме со тек на време. Се обидуваме, значи, да бидат дистрибуирани исто преку одржлив транспорт. Тоа е нешто на кое што во моментов работиме. Одржлив транспорт, значи, да имаме, предпоставувам дека тоа ќе го решиме во брзо време, лице од групите со кои што работиме, кои што ќе ги пренесува овие производи до оние што ги порачале.
Има уште многу чекори кои што треба да бидат доосмислени за да бидеме во тој систем на одржливост, онака како што сакаме во суштина да биде поставено и лице в лице и лице в лице сенс. Го промовиравте, новата програма ја промовиравте во рамки на Дримон. Како сте задоволни од промоцијата, како помина промоцијата? Имаше ли интерес? Секогаш има интерес кога нешто промовирате на Дримон. Некако заедно растевме со тој фестивал, 6 години лице в лице, 6 години Дримон. Не случајно избравме да бидеме промовирани токму на овој фестивал. Не знам дали забележавте на кој начин одеше целата промоција. Значи, ги забележувате ли бесмисленостите во нашето општество и тоа што ќе го забележите е она на што треба да реагирате. Значи не само да забележиме, туку и на кој начин ние ќе дадеме одреден придонес кон надминување на тие бесмислености. Она што ние го увидовме дека Инка го прави, значи забележале дека на градот му недостасува култура, се собираат поединци кои што одлучуваат дека сакаат да метрополизираат културата, да дадат соодветен придонес во својот град и мислам дека во тие 4-5 дена Струга дише со култура. Искрено се надевам дека оваа нова програма ќе си најде свое место и дека веќе во наредното гостување на Македонија наутро ќе зборуваме за придобивките од се во ова, но кога сме веќе кај лице в лице, граѓаните, гледачите веќе добро го знаат списанието, социјално предпријатие кое што стана препознатливо за многу кратко време. Продавачите на лице в лице нема кој не ги знае, но го споменавте нешто на самиот почеток на разговорот што ми падна во очи. Тоа беше дека многу често во Македонија лицата со попреченост немаат можност да се вработат. Лице в лице им даде можност, но тоа е само едно од предпријатијата кои што функционираат во Македонија. Така, значи една од групите со кои што работи списанието се лицата со пречки во развојот. Јас би рекла дека државата нуди можности за вработување на лица со пречки во развојот. Тоа е преку заштитните друштва кои што на свој начин се дел од социјалната економија, она кое што треба да се подобрува во иднина е управувачката структура за да по нашите критериумите, по европските критериуми да влегуваат да бидат социјални предпријатија во вистинската смисла на зборот. Она што недостасува, значи постојат можности, викам, меѓутоа не постои соодветна интеграција. Не е целта само некое лице да биде на работно место и да ги одседи тие 8 сати, а од друга страна да не се чувствува ниту продуктивно, ниту пак да придонесува соодветно за компанијата, а компанијата од друга страна да сака да го практикува тоа заради тоа што добива одредени бенефиции од државата. Значи, ова што го зборувам, процесот на интеграција, подготовката на лицата што треба да бидат интегрирани и подготовката на компаниите кои што треба да интегрираат, треба да тече паралелно за да не се случи вистински процес на интеграција. И неколку пати во гостувањето во Македонија наутро некако го потенциравме моментот на неопходноста од закон за регулирање на социјалните предпријатија. Со Министерството за труд и социјална политика имате одлична соработка, барем изминатиот период, работите веќе на стратегијата. Како ќе изгледа стратегијата, кога ќе биде донесена и што таа ќе регулира? Многу ми е драго што имаме Министерство за труд и социјална политика кој што будно ги следи случувањата, знае да прими сугестии од страна на професионалци, на експерти кои што работат во оваа сфера и она кон што се стремиме сега заеднички. Точно е дека е важно да биде тоа на некој начин регулирано, меѓутоа она што е уште поважно е да се согледа целиот контекст, да се видат недостатоците, да се видат добрите страни, да се види што е она што е препознатливо во овој контекст и на што треба да се стави фокусот. Заради тоа се одлучи, заедно со Министерството, во следниот период, од октомври, крајот на септември, почетокот на октомври би почнале, да ја градиме стратегијата за социјални предпријатија. Тоа ќе биде почетната точка во креирањето и законска регулатива во однос на ова прашање. Во вашето последно гостување зборувавме и за обуките за социјално предприемништво, кое што ги организиравте во различни градови во Македонија. Би сакала да ја предискутираме она кое што беше во Битола. Како помина, колку беше одзивот? Кои се оние клучни проблеми
кои се актуализираа, треба да се решат на панел дискусијата? Многу ми е драго што последната обука беше во суштина насочена кон стартапи, не кон постоечки социјални предпријатија. Значи имаме програми кои што даваат обуки за социјални предпријатија кои што веќе се до одредена фаза на развој, меѓутоа и поттикнуваме нови идеи, развој на социјални предпријатија кои што ќе детектираат одреден проблем во општеството, ќе препознаат на кој начин тоа преку економска активност можат да го решаваат, и тие беа лицата кои што беа дел од обуката во Битола. Имаше навистина голем интерес, да речеме околу 70 до 80 пријавени. За жал, за да биде ефектна обуката, мораше да се направи еден навистина тесен избор од околу 15 лица. Се надевам дека во следниот период ќе овозможиме да се доразвијат оние идеи кои што не беа прифатени, значи, во рамките на ова претходна обука, и да стартуваме со нови обуки, со веќе по-конкретни идеи кои што ќе ги развиваат лицата кои што ќе бидат дел од истите. И повторно ќе се навратам на лице в лице во очекување на новиот број. Го промовиравме тука предходниот. Булингот беше тема во фокусот на последниот број на лице в лице, тема која што за жал е актуелна и која што исто така за жал не ја третираме. Тоа е нешто што е, значи, тема на актуелниот број, веќе го подготвуваме. Што ќе биде новиот број на лице в лице. Би го врзале, значи, со она што е тема на една од сериите на производи кои што ги направивме во рамки на СЕНС програмата. Тоа е родителство, на некој начин врзано и со претходната тема. Ќе отвори многу важни прашања. Дел од размислувањата на тимот се и разлеани низ букмарсите, низ самите нотеси преку пораките кои што се испраќаат во однос на темата родителство. Значи, ова сега ќе биде пакет на програмата СЕНС и она што ќе биде како четиво isproducirano во новото издание, а би требало да биде промовирано некаде околу 15 август. И она што ме интересира со оглед на тоа што долги години функционира лице в лице и во секој број третирате актуелни теми. Добро е кога се зборува за темите, кога се актуализираат, но многу е важно да се решат на долг рок. Се случува ли одредена тема која што ја пласирате во списанието по известно време да ги видите ефектите од неа во пракса, институционално решение? Можам да кажам дека отвараме навистина важни прашања кои што се недоволно третирани, може би од останатите медиуми, не постои институционална препознаеност во однос на тие проблеми. Не можам да кажам дека се решиле проблеми, меѓутоа можам слободно да кажам дека има поместувања во однос на освестување на јавноста и преземање чекори од страна на самата јавност, од страна на лицата, дека работите ги поставуваме и ги решаваме ние. Колку сме посвесни, толку сме и поактивни во нивното решавање. Кога станува збор, например, за булингот, тоа е нешто што ако вие од дома не го препознаете соодветно, нема ни да знаете како да реагирате. Значи, тоа не е само прашање што треба да го третира училиштето. Тоа е прашање кое што треба да го третира и семејството. И заради тоа си дојде некако природно надоврзување новиот број на лице в лице, после оваа тема за булингот да биде посветена на родителството. Но она што ме радува е дека во состојба во каква што е нашата земја, кога печатените медиуми се сведени на минимум, лице в лице е списание кое што и тоа како има влијание на јавното мислење. Многу ми е драго што е така и тоа го забележуваме преку реакциите на лицата кои што се поддржувачи, купувачи на списанието. Значи, веќе, може би тоа во неколку наврати сум го напоменала, дека не го гледаат, вашите продавачи се однесува вака или така, туку
се чувствува дека и тие на некој начин треба да придонесат за развојот на тие поединци, тоа го прават. И мислам дека ова ниво на развој лице в лице го достигна поради својата публика. Кога ќе излезе од печат новиот број, секако дека ќе го промовираме во утринската програма, во меѓувреме и информација за гледачите каде може да се најдат овие производи? Како значи, може сега да за сега се нарачуваат преку нашата Facebook страница Лице в лице. Добро. Имаме навистина голем интерес. Ова е промотивен период, сакаме да видиме значи како реагира публиката. Одиме со промотивни цени, се уште немаме изложбени простори каде што може да ги видат овие бележници. Првиот чекор покажува дека навистина постои интерес, а во следниот период заедно со публиката, нивните реакции ни се многу важни, ќе ги докреираме и производите и начините на дистрибуција. Ако појдеме од тоа колкав низ години ве стана интересот за лице в лице, тогаш сум сигурна дека веќе за неколку месеци и масата ќе биде преполна со производи, имајќи предвид колку гледачите имаат чувство за она што е добро и квалитетно. Многу ми е драго што го слушам и ова од тоа тебе. Ми е драго и тоа како реагираат нашите купувачи. Тоа покажува дека стадуваме се посвесно и посвесно општество, тоа е нашата цел. Да, апсолутно. Благодарам за гостувањето во Благодарам за поканата. Останете на првиот канал на МТВ во продолжение последниот информативен блок.